Лола и Мила. Во чивлите на мама. Како и сите девојчиња, Лола и Мила едвај чекаат да пораснат. Колку е добро кога си голем. Можеш да правиш што сакаш, кога сакаш. Да, блазе си и на мама. Чао, деца! Одам со тета Снеже во кино. И тоа дете, ти велам, ќе ме полуди. Ништо не ме слуша. Мене ми зборуваш, слатка сестро. Овие моиве се толку размазени. Ама што зборуваш? Тоа ти го кажа. Ама ајде. И јас ти велам, давам отказ во моментов. Чао. Мамо, како изгледаш? Мама, дали е тоа мојата мајца? Мама, што ти е? Добра ли си? Јас не сум мама, јас сум Мила и Лола. Значи, така сака да си играме. Тогаш нека почне играта. Веднаш во купатилото на миење раце, па да ручаме. Еве уште 3 минути да заврши цртано. Мила, Лола, веднаш! Ама, мамо, те молам. Веднаш! Повторно зеленчук. Без расправија. Не сакам морков, сакам сирење. Ако јадеш само сирење, ќе останеш мала како глушец. Но ако сѐ расте од морковот, зошто тогаш зајчето е толку мало? Реков 15 минути и готово. Еве, само да го поминам ова ниво. Без расправија, исклучи го тој екран, ќе ги расипеш очите. Ама ти на работа по цел ден гледаш во екранот, а тато секогаш ти вели дека имаш убави очи. Не трчај како мува без глава, ќе паднеш. Купи ми, купи ми, купи ми. Не може, веќе имаш еден. Купи ми, купи ми, купи ми. Тоа што си толку гласна не значи дека си во право. Купи ми го. Не знам што е денес, инаку е златно дете. Лулашка. Што сѐ би дала за да можам сега да се лулам? И јас. Без врска е да си голем. Ама ако сега се откажеме, тогаш таа ќе победи. Сигурно нема да дозволиме да не победи едно девојче. Така е. Ако сме големи, ние сме газди. Мила, Лола, си одиме дома. Уште само 5 минути. Веднаш, без расправи. Лола, Мила, сакате да се играте? Најдовме шест мачиња кај скалите. Мали мачиња? Ама, мамо, гладна сум, а и мајките не си играат со мали мачиња. Нема веќе да бидеме мама. Да, доста ни беше за денес. Лола и Мила веќе нема толку да брзаат да пораснат, бидејќи да бидете мали и да си играте со уште помали мачиња, па тоа е уште послатко и од колачиња. Ама јас би сакала уште сирење. Не може, ќе останете мали како глувчиња. Нема врска, не е толку лошо да се биде мал.